ВМРО ДПМН е за градење на добрососедски односи базирани на взаемно почитување и ќе подржи се што е во насока на подобрување на односите со соседите, но ништо што е во спротивно со интересите на македонскиот народ и држава, порачува партијата во пишано сообштение до медиумите. Шести ден како Заев молчи и крие од македонските граѓани што договорил во Софија. Во текот на изборната кампања на големо ветуваше експертски дебати и јавни расправи за секое поголемо прашање од значење за Република Македонија. Заев од Софија кажа дека договорот е речиси постигнат, а останува уште едно кафе пиење за да се заврши, без притоа да ги информира граѓаните што тоа преговарал и речиси договорил. Заев од Софија кажа дека ќе се бришат одредени термини од македонските учебници по историја, без притоа да каже кој и како ќе одлучува што тоа треба да биде избришено, се вели во сообштенијето од ВМРО ДПМН. Заев се додава, во Бугарија јавно ја обвини Република Македонија дека ширела национализам и омраза во минатото, без притоа да прецизира кон кого тоа ширела нашата држава национализам. Додека Заев ја обвинува собствената држава за национализам, молчи и не ги осудува националистичките изјави на Божидар Димитров, според кого македонскиот јазик е бугарски диалект, ниту пак на сопартиецот на Каракачанов Вангелов, според кого Македонија и Бугарија немаат заедничка историја, туку иста историја. Заев молчи и не реагира на нападите врз Република Македонија, иако како премиер е должен да го штити незиниот интерес, се нагласува во сообштенијето од ВМРО ДПМН.